Кога пред неколку години ги слушнавме прогнозите дека во одреден период цените на електричните и возилата со конвенционални мотори ќе се изедначат, не бевме баш уверени во тоа. Но тогаш се случи пандемијата. Производителите велеа дека немаат купувачи и дека плановите за развој им се нарушени. Купувачите се вратија кога карантините завршија, но начекаа празни салони, бидејќи и немаше производство. Повторно пандемијата беше виновник, но кога набргу производството се рестартираше, автокомпаниите започнаа да се жалат дека немаат доволно компоненти, пред се чипови. Не помина многу време да се покаже и дека цените на повеќето репроматеријали и суровини значително се пораснати, што повторно значеше дека нема доволно возила за задоволување на побарувачката. Барем не такви што купувачите бараат. Во една ваква хаотична и непредвидлива ситуација се беше препуштено на снаодливоста на менаџерите на големите производители на возила, а тие го оправдаа секој долар потрошен за нивно образование и се снајдоа на начин кој после подвлекувањето на цртата на нивните компании им донесе огромен пораст на профитите. Ги распределија ресурсите на она што најмногу им носече профит, би рекле намерно ограничувајќи ги испораките на популарните модели за да можат што повеќе да ги поскапат. Затоа и за некои автомобили роковите за испорака се искачија на година, две или повеќе. За цените да не зборуваме. Резултатот го видовме кога започнаа да пристигнуваат годишните финансиски извештаи за работењето. Сумирано групно, оваа стратегија на 16 најголеми светски производители на автомобили им донесе огромна заработувачка поголема за дури 168% во однос на претходната година. Или во милиарди изразено, од 50 таа се искачи на 134 милиарди евра во услови кога продажбата им порасна за само 1,2%. Трендот кој продолжи и годинава доста вешто го искористија и дилерите кои повеќекратно ја зголемија својата добивка и покрај значително помалиот промет. Тие најпрво го исфрлија зборот попуст од својот вокабулар за потоа да започнат да ги цидаат цените каде и колку можат. Иако оваа стратегија има економска смисла, таа создава загриженост бидејќи еден ден работите треба да се вратат на некое избалансирано ниво. Но дотогаш јасно е дека целата цена ќе ја плаќаат купувачите кои во неможност да дојдат до нов автомобил затоа што го нема или е прескап, се свртеа кон половните возила. Секако, и нивните цени пораснаа. Извештаите се разликуваат од пазар до пазар и од месец до месец, но ако кажеме дека сега се е поскапо за 30%, нема да сгрешиме. Оние пак што не можат да си дозволат ниту половен автомобил, започнаа да го поправаат она што го возат. Колку ги има такви, најдобро зборува податокот од Америка, кој кажува дека ако во 2020 година на отпад биле однесени 15 милиони возила, нивната бројка лани едва стигна до 11 милиони. Што понатаму, освен трпение, ништо друго не може да се препорача. На сите им е јасно дека ова е краткорочна стратегија која не може да обстане довека, но исто така и дека цените на возилата никогаш нема да се вратат на ниво на кое беа. Сега сваќаме што мислеа аналитичарите кои ни посочуваа дека еден ден цените на електричните и возилата со конвенционални мотори ќе се изедначат, дека тоа не значи дека електричните ќе поевтинат, како што се надеваме, туку дека другите возила ќе поскапат.
Сепак никој не ги прашува производителите и тие мораат, сакале или не сакале, да ги прифатат условите. На оваа тема денеска темелно ќе дискутираме. Моделската 2021-2022 ќе остане запишана во историјата по апсолутната доминација на електричните возила. Дури и оние новитети кои не беа такви, скоро без исклучок имаа некој степен на електрификација, проследен со ветување дека за година-две ќе се појави и чисто електрична верзија. И покрај своето противење и мислењето дека сета тоа е изфорсирано, трендовите не ги игнорираше ниту Toyota. Најголемиот светски производител на возила го постави својот план за целосно електрифицирање, со кое е предвидено лансирање на 30 електрични автомобили до крајот на деценијава. Офанзивата започната со електричното првенче на марката BZ4X, развиено заедно со Subaru, е дополната со негување на класичната понуда. Таа годинава е обновена со две интересни кросовер модели со голем потенцијал – Corolla Cross и Aygo X. Сличен стратешки настап има и Honda, која ќе се обиде да се извлече од периодот на стагнација со новата електрична серија EN, промовирана во Кина. Во меѓувреме, американскиот HR-V ќе биде лансиран во Европа под ознаката ZR-V, а се формираше и коалиција со Sony за производство на електрични возила. Европските производители пак цврсто газат по патот на електрификацијата, предводени од Volkswagen, кој го лансираше долго најавуваниот и желно очекуван ID Buzz. Исчекорот од веќе добро искористената MEB платформа, на која се поставени и кросовер новитетите од групата ID.5 и Шкода Enyaq Coupe, е направен во форма на караванскиот концепт Audi 6, Avant и Tron. За нешто помалку од 2 години серискиот модел што ќе произлезе од него ќе не воведе во новата ера на електричните возила со високи перформанси. Во неа сега владее марката од Баварија, од каде пристигна цела плејада новитети. Лично се запознавме со најжешките и 4iiX, на чии светски презентации присуствувавме. Електричен седан отвори ново поглавие во класата со своите супериорни перформанси и динамички својства типични за електричните возила, но искомбинирани со спортските гени на синобелиот пропелер. Кросоверот пак настапува како знаменосец на промените со кои BMW се враќа на пионерската позиција која имаше пред неполна деценија, кога беше предводник на електрификацијата меѓу премиум автомобилските брендови. Струјата во иднина ќе се насели и во новите генерации на малиот X7 и големата серија 7, а во плагин хибридна форма и во ултимативниот XM создаден во слава на МГМБХ. Мерцедес ќе ја предизвика доминацијата на BMW во електрификацијата со мултинаменскиот EQB, елегантниот EQE и супер луксузниот EQS SUV. Под капата на трикраката звезда од Кина пристигнува и урбаниот електричен кросовер Smart број 1 како прв модел на темелно редефинираната марка. Stellantis ја искористи годинава за зацврстување на своите позиции пред се на марките кои имаат поголем потенцијал отколку што продажните резултати покажуваат. Ја дочекавме новата Opel Astra со која се соочивме на западниот раб на континентална Европа. Таа го започна своето патешествие со самоуверената појава и проверената механика како основи на кои се темели за да и понатаму остане германска. Силна искра надеж за Alfa Romeo пристигна спакувана во новиот Tonale, од кој се зависи. Некогаш, а и сега славната италијанска марка подолго време се мачи на пазарот, што ја доведува во прашање на нејзината екзистенција. Заради тоа на овој кросовер се гледа како на предводник на новото време во кое треба да пристигнат уште модели. Слична констатација можеме да употребиме и за Грекале,
чиј капацитет треба да му овозможат на Масерати враќање на пристојно место на пазарот. Своето место под сонцето интензивно го бара и Рено, кој во процесот на електрификација започна да флертува со водородот, како што покажа со планираниот наследник на Сеник. Но додека се случи тоа, моделите како Аустрал треба да го донесат профитот со кој ќе се финансира трансформацијата на марката предвидена со најавената Ренолуција. Слични ветришта дуваат и од онаа страна на Ла-Манш, каде Rolls-Royce го најави првиот електричен модел Спектре, додека Lotus на помош за тоа го повика својот кинески собственик Гили, кој ќе му помогне во производството на кросоверскиот Елетре. Land Rover Jaguar пак се уште цврсто се држи до проверените погонски агрегати кои хибридно облагородени се душата на новата генерација на Range Rover Sport. Сепак и за него е предвидена чисто електрична верзија, но за 2024 година. Додека кинеските производители преку Норвешка продираат на европскиот пазар, виетнамскиот VinFast ја подготвува својата електрична офанзива. Знаејќи ја нивната упорност, сигурни сме дека во новата сезона на Автомагазин после летната пауза уште доста ќе зборуваме за далекоисточната автомобилска продукција, која има амбиции еден ден глобално да владее. Мислите на ново возило? Одберете возило, Шпаркасе лизинг купува за вас. Вие бирате година, модел, боја, месечна лизинг рата. Ние реализираме Шпаркасе лизинг. Шпаркасе лизинг ги финансира сите видови на патнички возила. Нов автомобил го сакам, но овој пат има правила. Нема храна во автомобилот. Само смеј крени нозе и ќе те ги отсечам. Нема гласна музика. Нема ни миленици. Нема шанси. Океј, може би од следната недела. Новиот Opel Crossland. Убавината и храброста одат заедно. This is Opel. Метрополис, број 1 радиомрежа. Околу електричните возила се е познато, но сепак има многу недоумици, особено околу приказката со батериите и полначите. Политичкото решение, безкомпромисно да се оди во електрификација, изгледа е преурането и без доволно аргументи. Преломната точка е помината. Електричните возила повеќе не се екзотика, но за нив се уште постојат голем број непознаници. Нивните купувачи уште долго време ќе ги мачат некои работи кои кај возилата со мотори на фосилни горива се општо познати. Тие треба да бидат подготвени на потешкиот начин да ги дознаат. Меѓу нештата што на прв момент не може да се согледаат е цената на користење на јавните полначи. За разлика од бензинските пумпи каде
истото или гориво со споредлив квалитет се продава по слични цени кои малку се разликуваат. Тука ситуацијата е далеку покомплицирана. Цената за полнење струја зависи од многу фактори, од типот на полначот што се користи, компанијата која го поседува, локацијата каде се наоѓа. Разликите не се мали, се движат и до 3:1, некогаш и повеќе. Неретко од западните земји пристигнуваат вести дека во некои конкретни случаи полнењето електричен автомобил со струја доволна за поминување одреден број километри чини повеќе отколку горивото истото растојание да се помине со возило на бензин. За забуната на возачите да биде комплетна треба да се земе в предвид дека некаде полнењето струја се наплаќа по минута, а не по киловат час, како и тоа дали паркирањето за време на полнењето се плаќа или не. Но треба да се спомене и дека постојат бесплатни полначи, главно кај големите трговски центри кои на тој начин сакаат да привлечат повеќе купувачи во своите дуќани. Не до толку, но сепак математиката е сложена и кога се користат домашни полначи. Во Македонија, на пример, домакинствата струјата досега ја плаќаа по две тарифи, една ноќна и скапа дневна, а одсега скапата за некои ќе биде поскапа. Разликата во цената добро ја знаеме, таа е 2:1. Но ако со електричен автомобил патувате до работа и таму го дополнувате, тогаш пресметките се сосема поинакви. Компаниите кај нас струјата ја купуваат на слободниот пазар и незината цена зависи и од добавувачот и од избраниот пакет. Накратко кажано, секој има различна цена. Може би токму заради сето ова во моментов не оптоварува фактот колкави всушност се оперативните трошоци на електричен автомобил. Туку главен критериум е автономијата што тој ја има. Но ни за неа возачите немаат вистински репер. Виновник за тоа слободно може да кажеме се производителите. Тие имено, користејќи го непознавањето на новата технологија, ни пласираат технички коректни, но практично неупотребливи податоци. Капацитетот на батериите, на пример, ни го представуваат во бруто форма, што всушност значи математички збир на капацитетот на сите поединечни батериски келии кои се вградени во тој автомобил. Реално капацитетот е помал за неколку проценти, но тоа не е се. Исто како што резервоарите на нашите возила ниту ги полниме, ниту ги празниме до крај, така и со батериите на електричните автомобили. Кај нив дури посебно е битно тоа да не се прави заради спречување на деградацијата на батериите. Накратко кажано, тоа што ќе го прочитите во спецификациите на електричните возила за автономијата која ја имаат, не соодействува со реалноста. Дека вистината е малку поинаква, покажа и резултатите од првиот тест на реалната автономија во сообраќајот на големосериските електрични автомобили што го спроведе Auto-Best. Под називот Eco-Best Challenge на него под лупа беа ставени 15 популарни на пазарот возила кои членовите на најголемото европско автомобилско жири ги возеа на автопат, магистрални патишта и во градска средина, во тераса и нејзината околина, се додека батериите целосно не им се испразнија. Сите автомобили се возеа со клима уреди, радио и во нормален режим на магистрални патишта и автопатишта и во еко режим на работа во град. За да се избегне било каква разлика заради стилот на возење, возачите се менуваа во автомобилите на секои 25 километри. На овој начин се симулираше нормална употреба на електричен автомобил во просечен европски град која вклучува патување на работа до продавница и слично. Тестот се изведе два пати, првиот во работен ден, а вториот за време на викенд, а резултатите беа базирани на просекот од двете мерења. Целта на сето ова беше да се добијат реални податоци што ќе им помогнат на луѓето да донесат одлука да се префрлат на електричните возила. Според резултатите, сите тестирани автомобили покажаа повеќе од 75% реална автономија од наведената според WLTP нормите. 5 од 15 автомобили дури постигнаа повеќе од 90%. Рекордер беше Dacia Spring која помина скоро 99%
90% од фабрички декларираната километража со едно полнење на батериите, а најслабо се покажа Citroen EC4. Значаен податок е и дека сите 15 тестирани автомобили имаа уште струја за возење и откако индикаторот за наполнетоста на нивните батерии покажуваше 0%. Најмногу Nissan Leaf, дури 38 километри, а најмалку Volkswagen ID3 и неговиот шпански брат Cupra Born 14 километри. Оваа резервна автономија на сите луѓе кои возат електрични возила им овозможува одредена доза релаксираност, но сепак се препорачува да се чува како стратешка резерва и подобро е никогаш да не се доаѓа во ситуација да се користи. Но што ако батериите мора да се заменат, што еден ден сигурно ќе мора да се стори? Тогаш кесето ќе мора добро да се одврзе, бидејќи цената за тоа се искачува и над 20.000 евра. Голем проблем е и што некои производители бараат замена на батериите после сообраќајна несреќа во која се имаат активирано воздушните перници. Причината за тоа не ја наведуваат, но се претпоставува дека е можноста за оштетување на конекторите заради што се јавува ризикот од пожар, а пожарите пак предизвикуваат голема паника кај идните собственици на електрични возила, но по се изгледа непотребна. Иако се забележани бројни примери на нивно избивање, главно при полнење на батериите, според осигурителните компании, опасноста за тоа не е поголема отколку кај возилата со мотор на фосилни горива. Најголемата непознаница околу електричните возила сепак е прашањето што ќе биде после овој еуфоричен транзицијски период. Но, иако е тешко целосно да се замисли како би изгледал животот кога на патиштата ќе се движат само електрични возила, некои нешта уште сега се јасни. Најмногу тоа дека ќе бидат укинати сите субвенции и бенефиции и дека собствениците на електричните возила ќе придонесуваат во националните буџети, исто како што сега го прават со своите бензински и дизел автомобили. Поинаку кажано, струјата што ќе ја потрошат возилата ќе биде оданочена исто како и горивата сега. Непобеден факт дека ќе биде така е и нашиот закон за акцизи со кој е предвидено за електричната енергија, кога се користи како погонско гориво да се плаќа акциза, засега во износ од 0 денари. Ако не прашате кога ќе биде тоа променето, нашиот одговор би бил тогаш кога учеството на електричните автомобили во вкупниот возен парк нема повеќе да биде символично. Односно, како што сега е во Норвешка, на која експертите од Меѓународниот монетарен фонд ги порачаа дека мора да започне да ги оданочува електричните автомобили. Причината за тоа е дека населението мора да ја прифати новата вистина како реалност, во која она што порано било за секој автомобил ќе важи и за електричните автомобили. Прв чекор ќе биде укинувањето на субвенциите што веќе го стори Велика Британија, каде парите претходно одвојувани за поттикнување на продажбата на електричните возила ќе бидат наменети за финансирање на јавната инфраструктура за полнење. Од Америка стигнуваат вести дека веќе во 30 на сојузни држави за регистрација на електричните возила се плаќа поскапо отколку за обичните. Разликите во цената не се занемарливи и некаде изнесуваат дури и двојно повеќе. Како оправдување за ваквата практика се наведува дека дел од средствата за одржување на патиштата доаѓа од продажбата на гориво, кое електричните возила не го трошат и затоа ним треба да им се наплаќа повисок надомест за оваа намена. На прашањето како пак, на пример, колку електрични возила ќе загубат од својата вредност после одреден период на користење, само времето може да даде одговор. Со представувањето на 408 Peugeot влегува во жешкиот дизајнерски тренд на купе кросовери, а со тоа можеби најавува дека полека сака да навлезе во премиум сегментот. Според номенклатурата и димензиите, новитетот е позициониран помеѓу 308 и 508, но останува во компактниот сегмент. 408 е нов глобален модел што ќе се произведува во Мулуз и во Кина, каде ќе ја има додавката X.
BMW M Touring нема X во ознаката, но има погон на сите тркала, 510 коњи и просторност на спортско корисно возило. Може би овој караван е последниот што доаѓа од Минхен, бидејќи токму кросоверите се виновни за огромниот пад на интересот на купувачите за караваните. Peugeot 408 е поставен на прилично долго меѓуоскино расстојание од 2787 мм, каросеријата е скулптурално обликувана, а податокот дека е долг 4690 мм ќе ги израдува патниците со многу простор. Силуетата е нетипично ниска за купе кросовер и бележи рамно 1,5 метри. Динамичниот и храбар дизајн е насекаде. За оваа пригода модифицирана е маската на ладилникот и фаровите кои како да се излиени и од нив започнува да се растегаат линии што ја формираат купеовската форма. Она што ќе дојде во конфликт со традиционалистите е задниот дел, чија квадратна форма е разбиена. Посебните отвори над поклопецот на багажникот во Peugeot ги нарекуваат мачкини уши и тие ја подобруваат аеродинамиката. Во целина 408 делува монолитно, а подписот на дизајнот, очњаците напред и лавјата канџа на задниот дел се мајсторски нагласени и веднаш ви ја откриваат припадноста без да се види амплемот. Ентериерите на Peugeot се едни од најстилските и 408 не разочарува во тој поглед. Малиот волан, извонредниот тај кокпит и централно поставениот екран на допир од 10 инчи се веќе препознатливи и задолжителни елементи. За 408 предвидени се бензински и плагин хибридни погони, додека дизелот е исклучен од понудата. Потполно електричната изведба ќе се приклучи кратко по комерцијалното лансирање в година. Основниот мотор е 1,2 литарскиот PureTech со 3 цилиндри кој произведува 130 конски сили и ги движи предните тркала преку 8-степен автоматски менувач. За оние што им се приоритет перформансите имаат избор на две опции и двете приклучни хибриди. Тоа се PureTech 1,6 литарски 4 цилиндраж кој во зависност од електричното засилување системски испорачува 180 односно 225 коњи. Батеријата има 12,4 киловат-часа, па би требало да обезбеди поминување над 70 км на струја. Точните спецификации ќе се разликуваат во зависност од пазарите, но купувачите ќе можат да нарачаат вентилирани седишта со масажер, кожен тапацир, панорамски покрив и висококвалитетен аудиосистем од земјаците од Focal. Најблиските концептуални ривали на новиот Peugeot 408 се Renault Arcana, но не е исклучено да превземе потенцијални купувачи на BMW X4. Цените не се познати, но според неговата интерна позиционираност помеѓу 308 и 508 би требало тие да започнуваат над 25.000 евра. Кросоверите ги убија караваните, но не сите. За автомобил каков што е M3 Touring секогаш ќе има место. Интересно е тоа што BMW не мислеше така се додека оваа генерација на баварскиот атлет е прва која е на располагање во караванска верзија. Дека нема да сгрешат со незиното лансирање сведочат бројките кои на располагање ги стават 3-литарскиот твин турбо 6-цилиндричен мотор. Неговите 510 конски сили и 650 Нм преработени со 8-степениот автоматски менувач и погонот на сите тркала ќе го лансираат до 100 км на час за 3,6, а до 200 за 12,9 секунди. Максималната брзина е ограничена на 250, но со опционалниот
Fiat M-Drivers пакет ќе се отклучи до 280 км на час. За се да биде во ред како опција се нудат и карбон керамички сопирачки. Димензиски BMW M3 Touring е за 85 мм подолг од стандардната караванска верзија на серијата 3, поширок за 76 и понизок за 4 мм, а собира меѓу 500 и 1510 литри багаж. Визуелно ќе се препознава по M-Aero Body Kitот составен од изменетиот преден браник со поголеми отвори за воздух, пошироките блатобрани, хаубата со отвори за воздух, сетот впечатливи прагови, задниот дифузор, кровниот спойлер и секако спортскиот издувен систем со 4 цевки. Спортски се ослонувањето, седиштата и управувачот, а ќе има и најнапредни системи за контрола на силата на влечење и стабилноста. Цената во Германија му стартува од 97.800 евра. Пократок назив, нов дизајн и помоќни мотори. Тоа е преобразбата низ која помина поголемиот кросовер на француската премиум марка на Stellantis DS7. Тој не е чест на патиштата, но сега без она кросбек во ознаката, кога ќе се види, тешко ќе може да се побрка со нешто друго. Предните светла се потенки и технички дотерани, а благодарение на трите LED модула обезбедуваат оптимална видливост во сите услови. Од нив се слеваат по 4 LED низи на дневните светла, кои изгледаат совршено и пред се необично. Маската е зголемена, а направени се и неколку корекции на задната страна. Внатрешноста е минимално освежена, а опременоста подобрена со пар корисни технички иновативни системи. Под хаубата главно се плагин хибриди кои ги има 3 со 225, 300 и 360 коњи, а за скептичните во понудата останува и 130 коњскиот дизел. Електричниот наследник на Passat пристигна и изгледа прилично добро, иако премногу сличен со останатата ID гама на Volkswagen. Познатиот изглед сепак подобро стои на една ваква голема лимузина отколку на хеджбек или кросовер, со блага воздржаност околу задниот дел кој некако не импресионира. Затоа пак од профил ID Aero, како што му е ознаката, демонстрира надменност која е потребна за да го наследи деценискиот владател на класата. Внатрешноста е дизајнирана во минималистички стил со, за жал, преголем екран кој зафаќа многу простор. Малата резерва дека ентериерот можеби ќе биде поскладно решен е што ова е студиска верзија. Volkswagen допрва треба да го покаже серискиот модел. Тој ќе започне да се продава најпрво во Кина уште во втората половина од годинава, а идната 2023 и во Европа и Америка. Најавено е дека овие верзии малку ќе се разликуваат, но точно во што не е познато. Користена е механиката на MEB платформата, растегната на скоро 5 метри. Во поглед на батериите и електромоторите нема ништо ново, но сепак би требало да ги почекаме нашите изведби. Денеска ја завршуваме 26-та сезона на најгледаниот македонски автомобилски серијал. Со вас остануваме во долгото топло лето преку нашиот сајт, на кого, како и секогаш, секојдневно ќе има што да се прочита. Уживајте во летото, наполнете ги батериите и се гледаме на есен.